širi. Ajde, širi. Levo, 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 levo. Levo, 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 levo. Stoj. Race napred. Širi, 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 širi. Napred, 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 napred. Napred, napred. Bravo. Širi, širi. Ajde. Širi, racete napred. Ajde, ajde što si raspoložen ti. Ajde, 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 ajde. Vidi što saka tebe sonce. Ajde. Nežno, fino, kako jajca da držiš. Ajde, mila, mila, mila. Ajde. Fino, nežno, taka. Mirno, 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 taka. Mirno, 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 mirno. Fino, taka, raširi, fino. Širi race, повторувајте по мене. Мојот мозок повторно работи. Мојот мозок повторно работи. Не мојот, твојот. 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 Значи, повторувајте по мене. Јас можам да вратам топката. Ти можеш да вратиш топката. Не јас, ти. Ти. Значи, повторувајте. Јас... Јас... Можам... Можам... Да ја вратам... Да ја вратам... Топката. Топката. Браво. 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 Добро. Prv. Aki, može? Ajde, aki, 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 aki. Ajde, hop. Bravo, aki. Ajde. Bravo. Ajde, Vanja, širi race. Ajde. Ajde, Žana. Ajde da vidimo što si naučila. Jedan, dva, tri, браво, Жана! Ајде. Ја враќаш топката сега. Еден, два, три, браво! Жана? Што е она гора? Годишна изложба на ракотворби. Жирито дава оценка од 1 до 10. Колку бода ќе добијат, за толку дена им ја намалуваме казната. Не го препознам. Последниот во редот. Твојот полубрат Јанко. Во мрачниот син на татко ти. Детството го поминал по домови. Животот по затвори. Одамна си го заборавил, а? Само уште тој ми фалеше. Аут. Ама за тоа ти фали дозволата, за да може да почне твојот хотел легално да работи. На црно работеше, а? Хотелот изграден на лоша подлога почнал да тоне. А инспекцијата те еве. Лета. Ќе ти ебам. Јанко утре излегува од затворот на условно. Тоа значи дека ако повторно ја оплеска, ќе го вратат овде. Затоа како лав се борам на секој од нив да му најдам човек што ќе го вработи. Значи, вистина е. Што тоа? Дека место во затворов се продава за 5000 евра. Зашто некој би платил 5000 евра за да лежи во затвор, а? Заради Интерпол или ХАК. Влегуваш овде со лажно име и сигурен си како во мајчина преградка. Бивши политичари и затвореници кои немаат каде да се засунат. Слушај внимателно.
Председателот на општината ми е кум. Дозволата ќе имаш во рок од пола саат, ако си паметен. Затоа подпиши дека го превземаш Јанко. Океј. Тоа е се. Што се однесе до мене, да. Ама мојот пријател, лекар во психијатриската болница, има ист проблем. Браво, малечка. Нема веќе апатија, молчење, депресија. Во тебе повторно се роди силна, самосвесна личност. Браво. Стражарите велат дека е ѓавол. Спие со отворени очи. А и затворениците го избегаваат затоа што пред извесно време истепал 20 души. А се зборува дека и во Белгија убил човек на Ultimate Fight. Иначе во досието му пишува дека талкал тој дропал без пасош. Наводно бил оженет и наводно некаде во некој дом имал дете. Единствено позитивно му е тоа што не учествувал по војните. Траеше долго. Беше неизвестно, болно. Понекогаш ми се чинеше дека шансите за успех ни се на нула. Но ете, победивме. Лекарскиот конзилиум едногласно реши. Повторно си здрава и можеш дома. Не. Важно е дека им прости на виновниците. И на мајка ти, и на татко ти, и на сестрите. Но, тие веќе не се овде. Мајка ти и татко ти се во Шведска, едната сестра во Германија, другата некаде во Африка, заедно со твојот бивш маш. Ајде, подготви се. Утре излегуваш. Не можам. Зошто? Што сакаш? Да останеш овде за секогаш? Господинот Новак ќе биде твој, како би се изразил, старата. Привремен. Дека не се свикнеш на слободата. Не ми треба никој. Ако се вратиш овде, ќе те пиктат во собата без пенџериња, врзана, во темница. Тоа го сакаш повеќе од слободата? Не. Излегуваш условно, господинот гарантираше за тебе. Не ме препознаваш? Новак, твојот полубрат. Како деца едно се запознав. Слушај, ќе ти дадам стани работа. Можеш да останеш колку што сакаш. Само кажи ми што знаеш да работиш. Научи нешто во затворот? Ништо. Абе тој другиот и тој пред тоа, биде ќе имаш 10-15 во кариерата. Се занимаваше ли, работеше на која нормална да. Што тоа? Спасувач на давеници. Тој сум. Спаси ме ако можеш.
U tre večer imam svečano otvoranje na hotelot. Če imam mnogo gostija i na kuvarot mu trebat ljudje. Ne sekam timske rabote. Slušaj. Slušaj i zapomni. Ili ti rabotiš kako što će ti rečem, ili odiš v Bajbuk i koskine će gdje ostaviš tamo. Jasno? Ti bazdi od usta, taj. Filip. Ovoj čovjek je raboti kaj nas. Smesti ga vojna od sobite za posluga, pa to odvedi ga u kuhinjata da mu pomaga na kuvarta. Već je doc nama, imam jedna važna obrska. Se gledame poslije. Ćao. Koliko je ova? Sve poveće pacijenti se vraćat na klinikite. Ne uspevat da se klopat vo životot. Zato kako lavovi se borime za sekoj od njih. Ja sam nezim darečna rodnina i to poraneš. Pred 10 godini bef ožene su sestri. Lažete. Pak ste su sestri. Ta je od Dizeldorf. Ste dođeli ovde dva pati nerevno. Ste se rasprašuvali za tekot na lekuvanje. To mi je biše žal. Ja poznavam ušte kako devojče. Jedno je to, a drugo je, kako što velite vi, da ja prezivam grižat ovog. Sednete. Ne sme gotovi. Koga doljavte kaj žana, ja zapoznavte naša ta sestra Katarina. Ta je pornofil. Gi snima svojite seanci. Да ги пратам овие снимки на вашата сопруга. Или ќе прифатите да се грижите за жена. И зиното место, овде веднаш ќе биде пополнето. И не ќе има каде да се врати. Не разбирате? Да, разбирам. Итно ви е потребно слободно место. Озборуваат дека продавате место во болницава за 5000 евра. Ама јас тоа не им верувам и мислам дека вие земате најмалку 10000. Шаничка, се сетиваш на својот стар бенд? Сега повторно можеш да компонираш и да свириш. Може да те прашам нешто? Кажи, злото. Како себе болничарката Катерина? Е, слушай, јас со овај аеродромот Любовджија, Слушай, но сме дома и не сакам више да те видам. Не да знаеш дека не ќе може така. Ако не сум ти јас старател, тога се враќаш во болница. Разбра? И молчи. Ајде, не бери гајле за ова, се ќе се А, јас го поминав тоа. Два разводи, банкрот во Германија, чир, хотел што тоне. Знаеш како се спасив? Со студена вода. Туширање наутро, туширање на пладне, туширање на вечер.
Posle toga misli samo kako da se zgreješ, ništa poveće. Život podeljen na parčina. Ova život podeljen na parčina ne je moje, to je od stari od dobar Venesi Williams. Ne mi se veru. Tenesi Williams. Nabari gajle, će se sredi. Ne je baš idealno, Ana. I onaka ne mislim da ostanem ovde dugo. Čistačkite od hotela će sredat vnotre. Ama za nadvor će treba vreme i pari. Imam nešto za štedan. Najde nekoj da dojde da ja poprave. Sakam da ja prodadam. I da si otidem od tuga. Ti pobaram nekoga. Ja mu kažu da isecka kromite. Ti ke on fati i seče go dasko. Kad fati da mlati po njuma kako nekoj pećinski čovjek. I ja ga trgna tamo, ti ke on kad me grabna za jajca pa vleče. Ja mu vikam pušti jajca i fati me za nos. Iskuba mi ga nos. I vleče. Gospodine, aj ke ve molim da odite va vašata soba. Момент. Газда, оној работникот што го донесовте е овде. Не сака во соба за послуга. Го зема најдобриот апартман. Дали си ти нормален? Каков апартман, бе, човече? И тоа не е се. Во кујната направи инцидент. Многу грубо, физички го малтретираше готвач. Еј, човече! Да, повелете. Išao je. SVC. SVC. Sjedu u reki cement. Pa ponatam u TVV i ŠKP. Kako će se snediš ti s ovije kratenke? TVV je tri vreki var. ŠKP je šest kubica pesu. Купи го тоа и донеси го. Е, и уште нешто. ЖЗПП. Не знам француски. Што е тоа? Женска за попотреба. Може би знаеш кај има добри, а ефтини. Немој да вредиш. Ти личам на макро? Не. Слушай, одам јас по материјали. А додека се вратам, ти расчисти ја джунглава во дворов. Ајде, алат имаш во шупат. Дај ми го. Дај ми го бројот на мобилниот, за секој случај. За тебе неја мобили.
Gospodine? Gospodine? Gospodine, bi sakala da vi se izvinam za ono što se sluči koga ja imam 12 godini. Vi rabotevte v Ohrid na jedna plaža kako spasitel, se sjećavate? I me spasivte v posledan moment. Ovo je fotografijata što toga še napravivme. Gledate, ova ste vije, a ova sam jas. Samo ova ja ne ja iskinav. I što? Kako je izvinovanje? Pa, tatko mi ve povika na večera poto i ve obvini deka ste mu go ukrale novčanikot. Posle toa ne ve vidov, a nije go pronajdovme novčanikot. Ne znam za što zborovate. Ostavite me na mira. Janko. Aha, Janko, gledajte. Ne volim kako eskort, delovna pridružba na večera. Ako sakaš, može da se plesneme jednaš, ama brzo, a? Mislim, ako si brz. Reči deka možem da odsednem kaj tebi. Može. Misle da si li nekaj kopijaci, skinheci, grebat cela večer na vrata. Tugaš, ki ti go namestam krevetot. Mene mi vaftat? Da. Napraviv doručak. Jadem! E pa toga da stvaram kafe. Se napis i kafe. Da se dogovorime nešto. Da. Ja sam dojdem tu kada rabotam i nema vreme za gubenje. Jasno? Dobar den. Dobar den.
Башилов, уметник е комплетен идиот. Кој уметник? Он е горе на керамиди. Вчера се отепа од молење да му купам нешто, аз кретен. Janko? Gospodine? Gospodine? Ba, jedna žena ja kupi vašata skulptura, ona Željkata. Pa mi reče da vi gdadam ovije 5 evra. Ne je Željka, tuku čavka. Koga je kupi? Predmalku ve vikav od dole, ama ne me slušnavte. Ke vi pričam ako malce posedam ovde? Ne, no, podobro je da videte dolu. Pokrivac je lizgav. Slezite. Dobro. Gospodine! Gospodine! Što je sega? Ne možem da se simne. E, da ti jeba. Господине, ама вчера взимав некој апчиње и цела вечер не сум спијала. Нема више да ви причам, сигурно. Би било добро да биде така. Господине? Господине? Работам! Само уште нешто да ве прашам. Ке спремате нешто денеска за ручек? Не! Е, супер, тогаш јас можам нешто да ви изготвам. Би сакала? Сакам. Што би сакала? Динстано говецко копето со сос од свински ножиња. Може? Тоа баш нисам го готвала. Тогаш ништо. Ке скокрам до кафана. Јасно? Јасно. Зошто ме излажа? А? Јас не сум питач за ти да ми даваш милостина. Јасно?
Сега јас. Кучки. Гуништивте. Спие како живо. Што? Ако гумата е издишена, треба некој да ја напумпа. Може јас? Девојките се одушевени. А и он. Кој он? Трансвеститот. Аби, знаеш што све ти правеше само за да те задоволи? Сигде те пипкаше, да масиркаш и таму те пипкаш. Так, аби, само што почнавте ти заспа. Што сме почнале? Што рече? Бара. Добро утро. Не е добро. Попушти таванот во бањата и пукна некоја цевка. Тоа е се? Не. И во спалната постојано нешто крцка. Имам чувство дека секе се сруши на мојата глава. Значи, куќата треба да се поправи внатре? Да. Треба тебе главата се поправи. Молам? Ништо, ништо. Ке закачите гора? Овде има многу работа. Можам веднаш да почнам, ама не сакам никој да ми пречи додека работам. А нема никој тука освен јас. И тоа е доста. Смести се на некој друго место. Ма немам јас каде да одам во хотелот на Новак, не можам. Има премногу звуци, луѓе и тоа ми пречи. Јас веќе 3 години се леквам. Знаете, нели? Ке бидам тивка како мала бубачка. Нема ни да ме забележите. Ма не ме интересира. Болницата. Ми пречеа звуци. Еден стар лекар ми ги даде кога отиде во пензија. Добро. Сега треба да почнам со работа. Оди и смести се некаде и не појавувај се додека не завршам. Размислував, можам да одам во приколицата на моите родители. Навистина? Да. Е, супер. Тоа е мала приколица и не знам во каква состојба е.
Поради тоа би ве замолила да дојдете со мене таму да видите ако треба нешто да се поправи. На половина часа од овдека. Но тоа ќе ве чини. Нема проблем, ќе платам. Тоа се мали поправки. Добро. Само да знаеш, голем давер си. И многу ме нервираш. И вие мене ме нервирате. Да знаете. Сега, каде е приколката? Е, тука беше. Е, тука. Ја украла. Е, да ти ебам. Ти мене ме заебаваш, а? Ма не... Идиот ке чукната! Ке те сгазам од ќотек, разбираш? Станувај! Идиот си ти. Каков си ти да знаеш? Нико не ме удри вака 20 години. Каде го научи то? А? Лудница. Не е проблем. Ма не, тоа што одам во тоалет често. Земам некои лекови и ме тера да... Да мочиш. Да видам. Лековите? Кога лековите би биле добри, најмногу би ги пиеле лекарите. Напи се малку вино и молчи како човек. Опушти се, седи убаво, не така згрчено. Музика. Патија 85-та. Победив на надпреварување за играчи аматери. Дојди ти да пробаш. Не можам, фала. Можеш, дојди. Не можам, се плашам. Ама што се плашиш? Станувај. Не можам, сега морам повторно во тоа. Е, да ти ева, се уплашувам. Луда.
Јас ќедам да спијам. Ајде. Благодарам. Се гледаме утре. Лека ноќ. Лека ноќ. Каде е жена? Отиде да спие. А ти кај беше? Долга приказа. Се гледаме утре. Чекај бе, идиоте. Што се случило? Каква долга приказа да не се слуши? Не. Сакаше се пресели во некоја приколка на реката. Но некоја укра приколката, па си удиравме шлаканици, па вечеравме и да го ебам отиде денот. Таа вечераше со тебе. И пиеше малку вино. Па три години не одеше никада, беше во лудница. Дај бе, не сери. Не сери ти. Две неверојатни вести. Добри вести, да. Прво, хотелот дефинитивно продолжи да тоне. Ама не, чекай. Знаеш што направив? Го променив името во хотел што тоне. И знаеш што се случи? А? Сите соби се распродадени. Да. Да, сите. Постојано ја пуштам песната на Селин Дион од Титаник. Да. Доаѓаат парови од целата држава, замисли, да. Ама феноменално, Кате! Слушај, а знаеш што е втората? Се однесува на сестрата. Кате, оно што не може да го направат три клиники, тимови од психијатри и психолози, да, го направи еден полуидиот и тоа за едно попладне. Да. Епа, едноставно има систем човекот. Да. Ајде, чао! Јас не знам што да правам. Илјада проблеми. Главата ми чади, хотелот тони. Што да правам? Доста, бе. Од секојаш си бил идиот, а со годините стануваш се поголем и поголем. Мене, неколку пати се обидов, ама вие често го менувате местото на престојата и идентитетот. Така не можев да погодам кај сте. А и ми рековте да не оставам пораки, бидејќи се плашите дека прислушкуваат. Ако ти требаат пари, не наоѓаш кај да сме. До кога веќе ги финансират твоите пропаднати бизнеси? 10 години во Германија, сега и овај хотел овде, Титаник. Престанете со тие ваши глупости. Ајте кажувај, што се случува со Жана? Дали си бил во посета? Зошто нам ништо не ни јавиш? Никогаш нема да излезе од болница. Напротив, Ставич, излез. Што? Зборувај. Доста. Не можам да дишам. Почекај кислород. Пе ти јади, доволно ли се? Тежок човек е. Мислам дека ќе требаат 7000. Thank you.
Slušaj, imam super vesti, možeš dobro da zarabotiš. Se javi u Francije. Ne, ne, u Švedske. I im kažem kao roditeljica na žana što se slučilo i da ga ti si zaslužen za to. A što se slučilo? Pa promenata vam nezinota od nesuvanja. Poludeo od sreća. Ako je otkineš od toga nezino sranje, podgotveni se da platati to dobro. Vedno, šnarak. Polovina svega, polovina... Da ne mi zajebavaš, a? Tebe na vistina sakat da platat. Koliko? 2000 evra. 1000 evra od napred, a 1000 evra na krajat. Pušte 100. Evi. Bravo ti, majstore. Dobro jutro. Neraspoložen ste. Umre tatko. Žal mi je. Kada živeš? U dom za starci, u obitelju. I koga se sluči? Pred 2 meseci. Gde se sekiraš? Beše Svojglav. Grup prgav. Imaš ušte jedan vomračen sin. S on ništa me nema zadolženo. Mi je napušti ušte od detstva to, no... Tatko je tatko. Sepak mi je žao. Razbiram. Tako je to. A zaočar je bio toliko srekin. Prv pat posle ne znam koliko vreme. I ja sam. Ti rekao Fjazdeka imaš najden pogrešen drugar. I žena mi ne ostaje. Ženec te? Me čekaš i si te ovije godine da odeka odef od zatvora u zatvor. I togaš zvoni telefonot. I gotovo. Našla nekoj digač na tegovi adrese. Danas ne možem da rabotam. Dodeka malko ne se priveram. Razbiram. Žalam što ti go raskažem sve to. Znamo kako situacija si. Ma ne, ako možem nikako da pomognem. Hajde. Hajde nekada da... da šetam i da ćutim. Može. Hajde, samo da se oblačem. A da pojde me na isto to mesto? Nema niko i pusto je. Ne je glupovo, a? Ne, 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 ne. Odam da se oblačem i ke zemam nešto da podgotvi me za jadanje. Da? Janko! Ding dong! Janko, ručak je gotov.
Еве? Наистина си луда. За джабе ме во лудница. Не сакам тоа да кажам. Луда си во оној смисол како што велат децата. Кул. Кул. Не сум правила ручек веќе 3 години. 2 години? Се гледа како да работиш во крематориум. Ма може би месарот ми дал погрешно. Неа врска, има салата. Ама за вечерок ја направам лазањи. Сакате лазањи? Све едно ми. Ама е добро ово место, човече. Би можел со денови да останам овде. Понесов и сладове. Какви се оние приколки таму? Напуштени. Та ги видиме. А, да јадаме прво? Хвала, друг пат. Колку би било убаво да се напушти се. И да се дојде тука. И да спиеш. Да спиеш. Да спиеш. И во сонот да ја заборавиш болката на срцето. А? Како Хамлет. Го знаете Хамлет? Го игра некој будали во затворот, а тоа всушност беше финта. Додека чуварите ги гледа нив. Духот на Хамлетовиот татко избега преку покривот. Знаеш, она, некој тип треба да стои на кулата и управникот даде дозвола да се качи на покривот. Хамлет вика, кој е тоа, кој е тоа? Чека по повторно, вика, кој е тоа? И така 5-6 пати додека цеканите не скопча. Се извинувам. Ги гледат оние птици таму. Жана! Дојди! Седни. Треба нешто да знаеш. Твојот зет Новак. Не можеше да верува дека излезе од куќата, дека беше на река, во ресторан. Веднаш им јави на твоите родители и на сестрите и им рече дека јас сум заслужен за тоа. Сте? Не сум. Што имам јас со тоа? Но тој си напикал во главата дека тоа е така и потоа се договорил со нив да ми платат за да продолжам. Па што сте вие тука крив? Земав пари однапред. Видовте пари? Мала. Сакам да одам дом. Мала. Мала.
Mala se zezav. Mala. Sakam samo da vidim kako ki reagiraš. Ha? Se zezav malce. Kako bi sad ti za ništa ustakila? Isti kako na babavi. Moram da vam tamo očekam. To. Малко е реновира в собата. Стейф душек нов. Воден крем. Да се свидя. Мущерия, бе, какво е то? Кавен пиене. Айде, нема да ти смета, така? Али... Няма вече 4 месеци. Инако все е чисто, варосано, поправено. Има и телефон. Може веднъж да се вселите, ако ви отговаря. Кирията е смешно ниска. Можем да ви включам и Дорчок, Самчун. Няма много работа. Имам много мармалад. Два вида. От Кайсии и шипинки. Ке се вселам. Добро. Прекрасно. Да прецизираме. Да вземате ли собата со мармелад или само собата? Без мармелад. Нека се среќа. Има едно пријатно изненадување. Јас сум стручнак по електрика, а и по музика. Во овој стан секој предмет пее. Например. Der Cowboy hat immer ein Mädel. Yeah. Und der Cowboy singt immer ein Lied. Und er singt von Super. Der Rose vom Texas, wenn er einsam die Steppe durchzieht. Dobro jutro. Каков доручек сум спремила? Петка. Дојдете. Повелете? Благодарам. Да ви ставам млеко, ако сакате. Млеко пијат само деца и болни. Имаш пиво? Пиво за доручек. Имаш или немаш? Сега ќе донесам. Еве пиво, повелете. Може би сакате да си ги измиете рацете. Не. Цементот и варта се е дезинфицират. Вела дека ќе врне денеска. Нема да врне. Не знам, не е вуват бура. Нема да има бура. Пред да почне да светка горе, мене ме врти овде, во Рамово. Тоа е како сателитски извештај. Ама какви сателити, ти е сгрешиле 100 пати. А моја во Рамо никогаш. Ајде, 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 ајде
работата продолжува. Не знам што и прави, ама таа повторно се смее, јаде, зборува. Дај Боже да продолжи. Ајде, за ден-два ќе ви се јавам повторно, да, да. Готов сте? Решив да не ја продавам куќата. Така да работете нормално. Колку трае, трае. Работил споро или брзо, готово е за 2-3 дена. Значи, останува штука? Да. Тогаш мора да донесам некој подарок. Се враќа брзо. Остани тука, ќе те викнам. Пардон, ќе поправам. Дојди! Побрзо, побрзо! Полечи. Полечи. Хајде слободно. Зошто? Ке видиш. Хајде. Распеана соља. Што ти? Ме подсетува на болница. Зошто на болница? Кога ги имав најголемите кризи и кога бев сместена во тоа специјалното одделение каде што сите не врзува, еден болничар го направи тоа истото. Постави механизми и додека ние ги слушавме прозорите и вратите како свират, еден постар пациент отиде во туалетот и се обеси. И? Се обеси, што? Поради што ти заглави во лудница? Мажот те остави, а? Па што? Таткото? Што е со таткото? Земаше пари од сите земји што војува, а мајка ти се правеше дека ништо не знае. А? Зошто ти би полудела поради тоа? Ги земаше ли нивните пари? Не. А оваа куќа? Баба ми остави. Баба? Супер. Зошто мене некој така не ме унесе ки. Само да знаете, и на вас ви е потребна помош. Мене? Зошто? Затоа што си сам. Потполно сам. Сите кукавици и лузери само за тоа зборат. Одам да работам. Но пре тоа да ти кажам уште нешто. Уапси ни се управникот на мојот затвор и управникот на твојата лудница. Па што? Па нема да имаш проблем да се вратиш. Повторно примат само лудаци. Thank you.
Спијам. А, значи зборуваш во сон. Што сакате? Престани да ми персираш. Зошто? Не знам. Тоа е едно, а... Второ... Сакам да те носам на вечер. Не сум за излегување. Не сум ни јас. Па тога што не разбирам? Ќе подготвам вечера кај мене. Дојди во 9. Еве ти адреса и телефон. Ситуацијата на жена се претвори во срање. Да. Па таа е влюбена. Ма не сакам да бидам одговорен за ова, видете, речете ми што да правам. Па тој џган цел живот го помина по затвори. Мислев дека ќе трае подолго. Вечерата? Има уште, не грижи се. Не мислев на вечерата. Мислев на поправката на куќата. Нема веќе да се гледа. Што има да се гледа? Секој на својата страна. Нас само таа куќа не врзуваш. Без оглед се навикнув на тебе. Сакаш кафе? Јанко! Кој е? Некој од комшиите. Веднаш се враќам. Здраво! Имаш да погледам денеска ти роден ден ти... Имаш заборавено. Денес ти е роден ден. Кој е тоа? Имам посета. Гледам да не сум ќорава. Која она? Господјата на која поправам куќата. Ќоровариш ти едно пичка ли ти материна Јана тебе да... Сакала да си ода. Добро. Ја плеснам еднаш на некоја идиотска журка. Па што? Што би те погаѓало тоа тебе? Ке си ода. Продај ја куќата и оди си. Зошто не сакаш? Заради тебе. Заради мене. Кој сум јас? Тепачки, кражби, скитање, затвори. Залудно поебани години. Е, тогаш ќе мора да дознаеш вистината. Од се што ти кажав, точно е само дека умре татко ми. Но не го ни познав.
Nemam žena koja me napušti. Sam bil samo so kurvi. Stavi, izvadi, plati i gotovo. I točno je, uštedna rabota. Gizema, parite, otvojite. Ama ne toga što ga tatko ti me prati vo zatvor. Zašto misliš da ka sam kradec? Sega gi zema parite za da bidam tvoj psihijatar nadvor od bolnicata. Da. Đubre su. Govno su. A ti? Što si ti? Buba švaba. Se vlečeš niz nekoja svoja posredna temnina. I štom se pojavi svjetlo, ti begaš. Zato što možete zgazi koji saka i kako saka. Kaži nešto! Odbrani se, pljukni me, udri me! E ti gledaš. Za žal, terapija ta ne uspeja. Utre dođam da završim ova usrana kuća. Majka se onesvesti kada ti se javi. Ena je dava kislorod. A ja sam zreo za uštiti tri bajpasa. Ena, odi. Ovo je tatko tona žena. Vidi, baš dobro. Bi kupil 2-3 tenka i 5-6 raketni frlači. Može? Hm? Što, nema na lager, šta? Daj, ne budali si. Ovo je za popravka na kućat. Dvojno poveći od koliko što trebaš. Samo pod uslov vednoš da zamineš odavde. Ne može. Ostane ušte pola dena rabota. Ne seri, zemi gi parite i odi. Drug će ja završi rabotat. Poleka. Da se pozdravam sa žana. Red je red. Slušaj, kreteno. Zemi gi parite i odi. Inako se vraćaš v Bajbok. I upravnik ti je u opsu. Dobi 5 godine. Malko je. Ušte toliko. Zaduševna ta bolka. Se zaljubim, da go jebam. Se zaljubim.
Alo. Kad te pokupime u 12,5 2000 euro meč. Žana! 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 Dobro večer. Se sjećavate? Ja sam i na to leto i ja pobrava kuđeta. Janko? Da. Sakav da ja posjetam. Ta vek je ne žive tuka. Žena umre. Umre? Koga? Dolgo već čekaše da se vratite. Sedeše na skalite vo ona mreža tamo, pred portata. Sedeše i već čekaše. Izvinete, imam rabot.
Добро вечер. Еднаш ја видов жена како влегува овде, па така ве пронајдов. Што ви треба? Ви излегав. Не е мртв. Незините сестри и татко ми рекоа, ако некогаш вие ја побарате да ви кажам дека умрела. Каде е та? Пак таму, на психијатрија. Им забрани да ја посетуваат. Лео! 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 Не се обидувај да разговараш. Веќе два месеца ги одбива сите контакти. Мислам дека всушност и никого не познал. Малечко, дојдов. Јасу, малечко. Самочка.